Што мислите за овошјето во минималната кошница? Не, извини, не сум гладна, фала ти, не. Алергична сум на овошје, пријатно. Со патните трошоци си купивте ли овошје? Шо, да, си купивме, во кујната ги чуваме. Дојди бујрум ако сакаш да къснеш. Дојди бујрум, побели. Дојди бе. Ајде. Косата. Дојди слободно бујрум, у кујна имаме овошје секакви. Јас си купив јаболки. Знаете ли дека некои овошје поттикнуваат раст на косата? Гледаш дека не јадам овошје. Дали Мицкоски ги научи овошјата во минималната кошничка? Овошје, што какви овошје? Дали како не ги научи, сега јас јадев овошје, знаеш колку овошје јадеме ние? Сега, например, јадев едно овошје, грозија, ама е препечено. А Мицкоски јаде од скапано грозија, он тако јаде и пие тако грозија. Како не? Ние гројзе многу сакаме, еве, гледаш колку гројзе јас сум изел сега. Здраво, добро ден. На денешната седница точка број 1 е утврдување на овошјето во минималната кошничка. Купивме од пазарче овошја и премиерот после ќе му ги покажеме. Да ги научи пред да збори, знаеш. Така, ќе научи. Еве што да кажеш после. И не заборај професор доктор. Фала, еве ќе ги скрием под слушалките. У кој набев сега и некој го изел овошјето на Мицкоски? Не бе. Абе, какви луѓе бе, човече. И некој ги изел овошјата на Мицкоски, што правиме? Кај ќе ги научи сега? Ту бе, багра народ, човече. Не им се доволно патни трошоци, овошје ќе јадат. Ја не бев. А ти што си купи со патните трошоци? Чекај, тути сега ќе ти покажам, гледај. Гледај тука сега. Да отворам Google Maps само. Гледај, ту си гледај тука, си земав еден посети собрание у центар и сасем мислам му кисела вода да си купам еден и тука гледаш у тафталиче и така. Кој ги искочиш на говорница, што и да те прашаат ке кажеш за да само се криви. Па после може левица да ќе викаме џанаци, брат, така е. Ама сериозно, спомни го Мицкоски поише пати ке ни се наљути. А што мислиш ке се љути? Абе, зврснат. Им дадов што да зборат, ама имаме проблем. Некој ги зело овошјата. А кој беше? Вајда дебелиот. Дебел, дојде овде. Ти го изеде овошјето од кујната? Ти реков дебел да не ме викај. Ти го изеде овошјето? Не ме не смеа. Знам дека те фаќа стрв на седница. А што ти е тоа на муцката? Што на муцката? Што ти на тебе знаеш дека не јадам овошје јас? Не, никако. Не. Ова се болно сум направи. Добро де. Па не се зглупирам. Каде? На говорница. Добре, па и ти гледај, тука ти пишува се, тука ти пишува кој треба да вреѓаш, тука ти пишува кој треба да фалиш, Мицкоски е добар, ова, она, тоа е моето. За ова треба да гласам? Не. Добро, окей, извини. Некој ги зеде овошјата, ќе мора да му објасниш на даскал што е што. Мал пичку матер. За овошјето многу едноставно. Знаете кошничката вака имате пред вас и внатре има овошја. Чекај, тука има ли заветно? Чекај, нема веќе, ај после. Викате цреши, тие се мали црвенки. И сега за пример ќе збореме за лубеница. Ако кава е лубеница? Отприлика, па во кава е отприлика и зелено е внатре, водено, црвено е внатре, зелено е од надвор, поголеми се тие и вкусно е. Спремни сте? Па да, добро. Научи нешто даскалот? Се Господ напред. Време е за робусно повтарање. Добро, минималната кошничка треба да се намали. Грозје, не гројзе, цреши, не црешни. Лубениците се зелени, внатре црвени, прилично големи. Добро, да. Левица, ако ти прават проблем, они се робусни џанаци. Чекај друга страница, значи СДСМ се криви за се. Ако не СДСМ, ќе речеме дека е грујо. Дипломатска офанзива сме направиле, дипломатска офанзива, да, тоа спомни дека си добар другар со Трамп, спомни дека си другарче со Трамп, добро, ајде, спремен сум, ајде, прочитај ти. Стварно не бев јас, стварно? Добро. Само ти си безсмртна, жива вода. Има еден човек јавен овдека да се јави со голема коса за се зборува за овошјата. Ако сака тој човекот со дугачката коса да излегува. Значи вака, нема многу да должам. Ќе бидам краток и концизен. 2 hours later. И ете како знам дека вашата омилена изрека е in vino veritas, господине Мицкоски. Пред да имате прилика да ме напаѓате ad hominem, сакам да поставам едно прашање. Прво, би ве нарекол селјаци, ама селјаците ги разпознаваат овошките. Господине Ајатолах Мицкоски, кои се овошјата во кошничката и ве молам опишете ги. Ајде да слушнеме дали ве спремиле тати и бате кој што треба или ќе треба сите да ве стреламе.
Прво морам да ви напоменам, господине, дека вие сте еден робусен џанак. Браво, шефе, браво! Второ, вие сигурно сте упознаени дека јас имам еден робусен пристап, се консултирав со моите министри и стигнавме до заклучок дека лубеницата у суштина е црвена однадвор. Зелена е внатре, мала е у суштина, кај сиите некогаш се жолти, а некогаш се лилјакови. Грозието е ферментирана течност која што може да остане во кошничката, што пишува тука, добро, а СДСМ со нивото 7 годишно владење се криви зашто јас не знам кој се кој овошја. Браво, шефе, браво! Јас и господинот Димитар Ковачевски не јадеме овошја. Знаете како викале римјаните? Ако ви се допадна овој скеч, можете да ги видите другите скечови на Infomax YouTube каналот. Ајде фатете се за работа да не ве стрелам сите. Карпе дием!